Ова видео е направено со соработка на страницата Ортодокси МК. Αναστάσεως ημέρα λάμπριν τῷ Πεταΐ, Πάσχα Κυρίου. Свети Климент Охридски е еден од најзначајните словенски просветители и црковни дејци. Роден околу 840-та година, тој бил најблискиот ученик на светите Кирил и Методи и продолжувач на нивното дело по нивната смрт. По протерувањето од Велика Моравија, Климент во 886-та година доаѓа во Охрид, каде ја основа Охридската книжевна школа, првиот голем центар за словенска писменост и образование. Таму образувал илјадници ученици, преведувал богослужбени книги на старословенски јазик и поставил темели на словенската христијанска култура. Во 893-та година станал првиот словенски епископ, што било историски пресврт. Богослужбата првпат станува разбирлива за народот. Климент е поврзан и со развојот и ширењето на кирилицата. Починал во 916-та година и бил погребан во манастирот Свети Пантелејмон во Охрид. Денес се почитува како заштитник на образованието, јазикот и духовноста, а 8 декември се слави во негова чест. Свети Климент Охридски, моли се за нас. Славете го Господа, зашто е добар, алилуја. Зашто е